Ете, така се менува аглите на овој град. Тие стари, препознатливи агли на она Скопје што постарите го носат во сеќавањата, младите генерации не ги ни знаат. Тоа се разбира не е ништо чудно и невообичаено. Секоја генерација си има своји агли на распознавање, своји места за први состаноци и мечти. Вечерва, вниманието ќе му биде посветено на еден таков нов агол на Скопје. Сакале ние или не, годините сепак брзо минуваат. Како зачас летна 15 години од катастрофалниот скопски земјотрес, годините не само што минуваат брзо, туку го носат со себе и бранот на заборавот. Полека, но сигурно бледат сеќавањата. Полека, но сигурно го заборавивме тоа морничаво скопско утро, црвениот прав над градот, тие страшни урнатини. Ги заборавивме оние тажни, но помалку романтични, можеби наши последни заеднички другарувања под шатори цело лето, се до доцната есен. Ги заборавивме цистерните со вода и војничките мешини обесени на дрвата во паркот, заедничките казани и општините под шатори кои сепак ефикасно ја делеа помошта. Во човековата природа е да ги заборава маките и тешкотиите. Никогаш сепак нема да ги заборавиме загинатите граѓани на овој град и никогаш нема да ја заборавиме помошта од сите народи на оваа наша широка и благородна земја и од народите на целиот свет. Тие скопски урнатини, тој метеж и несреќа, прераснаа во прекрасен символ на југословенската и меѓународна солидарност. И така со сеопшта југословенска интернационална помош, со секојдневен прегод на граѓаните на Скопје, израсна новиот град на Вардар. А тој само прегор, таа солидарност на граѓаните на Скопје, може би е неочигледна во последниот самопридонес наменет за објекти на спорт, одмор и рекреација. Деновиве на 15 годишнината од земјотресот, завршен е еден од капиталните објекти на градот, рекреациониот комплекс Езерото Сара и Матка.
Веќе не може една кратка телевизиска репортажа да регистрира колку што и како е изградено за 15 години во Скопје со сите тие понекогаш досадни кубици бетон, километри улици, водоводни и електрични мрежи и се друго во илјадници бројки што ги редат новинарите. Вечерва, пред 15 годишнината од Скопскиот земјотрес, ќе говориме само за еден нов објект, за новото езеро. Има една весела песна што ја смислија одамна скопските роми, Скопје, Сарај матка, релација кратка. Модерна беше оваа песна во времето кога со велосипеди или со пионерската теснолинејка, која од Нерези продолжи до кривината на Треска, се одеше на целодневен излет во Сарај, тогаш елитно излетиште на скопјани. Тогаш рака на срце на Треска никој не се капеше. За вкусот на скопјани оваа река беше премногу студена, а што е поважно премногу далеку. Вардар беше тогаш полн со плажи. Тие почнуваа од влевањето на Треска кај Белбунар, па преку Соколската плажа во Ѓорче, прочуената Дебармалска руска плажа, потоа Бунгур, па Градска, некогашната Ѓачка, Офицерска, Три бомби и се до Кланица. Со тави и мезелуци се одеше во неделите на Вардар, се разбира пешки, а највисок стандард беше велосипедот. Потоа дојде земјотресот, но тој се разбира не ги уништи плажите на Вардар. Нив ги уништи канализацијата на новите населби индустријата. По ист рецепт како секаде во светот. Убав е Вардар во секое камено корито, но неговите убави плажи отидоа во неповрат. Со нашиот наследен балкански менталитет почнавме да викаме на цел глас. Срамота, Скопје нема ни една добра плажа. Каде ќе се разладат луѓето? Не можат сите да одат на одмор. А луѓето, и тоа не малку, околу 20.000 сака ленејќеле се собираат и се тискаат на Треска на една нова плажа што ја крстија Кривина. Тука на еден мал простор се тиска и постојано вика: срамота, Скопје нема ни една добра плажа. Сите викавме, можеби ние новинарите малку погласно. Викавме, а како да не ни текнуваше дека од тоа викање нема фајде, туку ако не запрегнеме ракави, никој нема да ни изгради плажа. И ги запрегнавме ракавите. Во Скопје тоа запрегнување се вика само придонес, се вика и солидарност, и не е важно како се вика. Важно е дека запнавме и денес имаме една неубава, туку прекрасна плажа на Треска. Запнавме сите заедно. Парите се од самопридонесот на сите граѓани на Скопје. Запна и ресорските градски служби со сета своја стручност што побрзо да се заврши езерото. Запна и градежните предпријатија со сета сила и сериозност и личеа во овие денови како непосредно по земјотресот, кога ударнички градеа.
И така израсно ова прекрасно езеро, со чиста сино-зелена вода, со 4 базени за деца околу езерото. Околу се и сите, како што се викаат, придружни објекти, паркинзи, ресторани, кабини, киосци, се што треба за едно пријатно капење. Веруваме, нема повеќе скопјани да одат на ова езеро со сите своји тави мезелуци и нема да се преслекуваат во околните врвјаци како некогаш на Вардар. Сите мислиме ќе доаѓаат на ова езеро, но сепак најмногу младите. Сонце, ова наше жешко скопско сонце, чиста вода за капење, чисто место за сончање, па рака на срце и кој не заминал некаде на одмор, може овде да го помине. А приквечер, кога ќе започне да заоѓа сонцето зад карпите на матка, ќе останат кресините води на езерото оние што имаат уште нешто да си докажат, оние на кои времето им не достигнува да си докажат се што имаат, макар само и со поглед на своите очи. Младата генерација на Скопје доби еден свој нов кат, градот доби еден свој нов агол, а влюбените едно ново место можеби и за првото рандеву. Сакавме да направиме пригодна репортажа пред годишнината на земјотресот, да забележиме уште еден успех во изградбата на градот. Сакавме да ги споменеме сите кубици земја и песок, сите литри акумулирана вода во новото езеро, сите часови потрошени за работа, сите пари што се дадени за ова езеро. Но мислиме доволно е само да констатираме дека Скопје доби своја прва добра плажа, како нешто страшно, важно и значено да добие градот назад од се она што му се загуби. Нека анализираат прецизно урбаните социолози и психолози дали е тоа точно или не, но ние тврдиме дека град без плажа не е град, особено ако лежи на две реки. И ете ова ново езеро, ова плажа како да пополни една од најголемите празнини на овој град. Слушаме се прават анкети како да се вика езерото. Нека се вика како сака, само не рекреативно-спортски, одморишен и не знам каков центар. Нека се вика административно било како. За нас е важно дека Скопје одново има една прекрасна градска плажа. Во Скопје ромите одамна смисля една весела песна Скопје, Сарај, матка, релација кратка. Денес таа релација навистина е кратка и понатаму продолжуваше песната Релација кратка, ама сладка. Како уште тогаш да знаја дека ова ќе биде навистина пријатен кат за освежување на скопјани. И на крајот, на сите нам, граѓаните на Скопје, нека ни е со среќа нашата нова, убава градска плажа.